Пред почетокот на седницата, нас како координатори на советничката група ни беше испратен допис од градоначалничката дека нема да присуствува на денешната седница за одговарање на советнички прашања и тоа не е прв пат. Тоа не е прв пат да отсуствува, да не го почитува советот како институција, советот како орган и не е прв пат да не добиваме одговор на советнички прашања. За секое нивно прашање кое што и го поставивме на градоначалничката, било кој советник од советничката група на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата, одговор нема. Даниела Арсовска не чувствува одговорност пред скопјани да одговори на она што тие ја прашуваат. На Даниела Арсовска е поважно да шета некаде низ светов за некои лични свои интереси. Затоа што бевме на работ на кворум со напуштањето на седницата и во моментов со излегувањето на неколку советници немаме кворум, не ми преостанува ништо, туку да ја прекинам седницата. За евентуално продолжение на оваа седница ќе бидете дополнително известени.